За да се спречи еколошката катастрофа во каналот Студенчишта, каде вчера имаше поморна плашица и угина околу половина тон риба, синоќа во неколку наврати со цистерни каналот се полнел со свежа вода од Охридското езеро. Поставена е и само една пумпа, единствената која на располагање има јавното предпријатие Нискоградба, а оделен ветили дека ќе обезбедат уште две пумпи. Од државната компанија која управува со водите на Охридското езеро, вчера протокот на вода кај Дрим го намалиле на минимум, со што нивото на езерото денес е покачено за 3 сантиметри. Нова не го решава проблемот со рибите кои презимуваат по канал Студенчишта, кој во многу лоша состојба. Ова е задоцната реакција на институциите, бидејќи не се знае кој има надлежност врз каналот. Мора да биде да се најде кој има надлежности за раководење со каналот и управување со него, бидејќи очигледно е дека мора да се направи продлабочување него, не само од аспект на заштита на плашицата, туку и од ред други потреби на самиот канал. Но, за жал, се наоѓаме во некој лавиринт каде што не се знае чија е одговорноста над каналот. Спирковски кажа дека со децени како научна институција притискале да се дефинираат ингеренциите и канал да се прокопа, бидејќи врз него практично не било интервенирано од 1924 година, кога е и направен. Она што се таложи во него доведе до големо отплиткување и сега во погорниот тек на каналот во близина на хидробиолошкиот завод има длабочина на водата од само половина метар, појаснува Спирковски, што не е доволно за обстанок на вака густа популација на плашицата. Додека не се направи прокопување на каналот од хидробиолошки, ќе побараат оделем набавување на аератори, кои што би се поставили во каналот за да се избегне уште поголема еколошка катастрофа, бидејќи таму има околу десетина тони плашица, но и други видови риба. Сите риби кои што се во каналот присутни, претежно знаеме дека во овој период е претежно плашицата, се очекува според она што е циклус годишен да скоро биде влезен и крапот, имаат, се изложени на неповолни услови ако нема кислород. Но најинтересно е за плашицата, бидејќи таа се групира во роеви, каде што се густи и самата и од себе се загушува плус. Инаку вчера Охридјани навалија на угинатата риба, додека беше свежа, носејќи дома со килограми плашица.